Домакинствата се убедливо најголемиот загадувач на воздухот во Скопје, покажаа повеќе научни студии. Автомобилите и другите транспортни средства учествуваат со многу помал процент. Дојдовме до сознание дека во однос на ПМ емисиите направивме инвентар на емисии и тој покажа дека 90% ПМ емисии доаѓаат од домакинствата, а само 10% доаѓаат од транспортниот сектор. 360 степени на терен за да провериме дали и како властите се справуваат со најголемите загадувачи, домакинствата. Со почетокот на ладните месеци почнува и расипаниот телефон помеѓу граѓаните, општините и градот Скопје. Што смее, а што не смее да се користи за огрев. Гумите по правило котираат на највисокото место на забранети материјали, па не чуди што веста дека инспекторите на општина Газибаба заплениле повеќе од 2 тона гуми планирани за палење, беше доживеана како зрак ведрина во зачаденото скопско секојдневие. Повеќе од 1 тон само во местото Вардариште, каде гумата е основен извор на топлина за осумдесетина ромски семејства, кои немаат за леб, а не пак за поквалитетен енергенс. На Дивава депонија ја спроведовме првата акција, тука во Вардариште, во соработка со Министерството за внатрешни работи и јавното комунално претпријатие Газибава 2007. Запленети се тон и 220 килограми отпадни гуми, каде што понатаму се предадени на овластен постапувач со отпадни гуми. Ние на 4 декември оваа година спроведовме втора акција. Таа се одвиваше на улица Методија Андонов Ченто. Тоа е десно пред бензинската на Макоил, каде што исто живее ромско население, и таму запленивме тон и 50 килограми отпадни гуми, истите се предадени во отпад, во случајов Еко Циркон. Борис Георгиевски, градоначалник на Газибаба, признава дека е ова само почеток на борбата со ложачите. Не само во Вардариште и на веќе посушената локација, и покрај должот на реката Вардар, почнувајќи од Керемидница, завршувајќи до Вардариште. Кадриево мало, дури би рекол и Румлери. Имаме уште неколку локации кои што веќе се регистрирани, општинските инспектори и комунални редари, согласно Законот за комунална чистота, ќе спроведат дополнителни активности за набљудување, следење и можна злоупотреба и секако одземање на секаков вид материјал кој што ќе може да се злоупотребува. Ладни месеци ќе има уште, со тоа и работа за инспекторите. Камерата на 360 степени на различни локации во градот забележа чад со различна густина и во речиси сите темни нијанси. Ги прашавме општините како се справуваат со дивите ложачи. Оние што ни одговорија, сите тврдат дека прават редовни теренски проверки и истовремено се пожалија дека се соочуваат со проблеми. Имаме законски регулативи каде што има мандатна казна од 50 евра. Меѓутоа, ова население немаат место на живеење, каде што и да се напише таа мандатна казна, немаат трансакциски сметки каде што може да се изврши наплатата, така да повеќе едукативно делуваме, се со цел да се спречи спалувањето. Од Ѓорче Петров ни рекоа дека се излегува на терен, но инспекторите немаат надлежност да проверуваат приватни домови. За разлика од нив, Кисела вода врши инспекции во домакинствата. Регистрирале прекршоци кај две, но понатамошното постапување го префрлаат во рацете на град Скопје. Со свои предизвици е и Карпош. Нивните диви потпалувачи најчесто се малолетни лица, па теренската проверка подразбира ангажман на повеќе институции. Единствени не се пожалија во Аеродром. Ни кажаа само дека изминатиот месец 15 пати била изречена опомена за палење оган, а три пати морала да интервенира и полицијата. Одговорите изостанаа од Центар, Чаир, Бутел и Сарај. И додека локалните самоуправи и институциите се бркаат низ надлежностите, граѓанските активисти гледаат со недоверба на нивната работа. Ние баравме да има редовни контроли, да бидат отчетни, да ги даваат барем на веб страната, значи, да речеме, дневно една, две или неделно неколку акции. Тие, да речеме, во целиот период имаат околу две-три акции направено. Во главном и немаат капацитет и законите до некаде ги кочат работите и дека треба и на државно ниво да се преземат, значи, акции за да овие закони бидат донесени што е можно и нивните измени во кратка постапка. За да немаме, значи, на терен вадење на тоа дека законски немаме можности за некои работи да делуваме. Додека и овој хаос во законите чека да биде расчистен, секојдневно се ложи и пред очите на законодавците. Додека и ова поминува неказнето, клучната улога треба да ја одигра совеста кај граѓаните. Тие се најканцерогените субстанции, значи пластика, гума, сѐ се гори, голем дел од населението не е ни запознаен со тоа. Ги додаваат во шпоретите, најверојатно да зголемат калоричност на дрвата, меѓутоа пред сѐ самите на себе си штедат, па на околината.